Протекол и исказот на осомничениот Зукикич е прашање на кое обвинителството надлежно за случајот рекет бара одговори, откако неодамна адвокат во овој случај добил анонимен повик од маж, кој за пари се обидал да му го продаде исказот кој Кичеец го дал во обвинителството за гонење организиран криминал. Јавното обвинителство пак ја потврдува верзијата дека Кајнив е пријавен телефонски разговор од адвокат, а пријавата е предадена кај надлежен обвинител. Кој слика, изнесува, нуди и продава тајни документи од истрагата, обвинителството се уште нема одговор. Адвокатот на Зоран Милевски Кичеец за Телма вели дека тој не земал примерок од исказот на неговиот клиент, кој е даден во обвинителството, ниту пак поднал барање за да го земе. Адвокатот Александар Новаковски вели дека тој од медиумите дознал дека непознато машко лице се јавило на одбраната на Бојан Јовановски. Исказот не го видела ниту одбраната на Јанава, но затоа сомнежот останува во обвинителството основниот суд апелација во процесот на жалби и одлучување за притвор. Прв во службите на овие институции неодамна за Кот впери и државниот обвинител Любомир Јовески во интервју за емисијата Кот. Извори од обвинителството откриваат дека безбедносните камери вперени кон собата за докази треба да дадат одговори кој влегувал и излегувал низ таа врата. Додека се утврдува дали вистина се тргува со исказот на Кичеец, обвинителството се уште работи на истрагата, како пак сведочењето на пријавителот на аферата рекет Орце Камчев заврши во порталот Infomax. Зашто одговорното лице за објавувањето за работи обвинение по кривичната пријава за откривање на службена тајна. Од обвинителството велеа дека исказот не протекол од Кајнив, а кривичниот суд одговорноста ја префрли во обвинителството. Но кој изнесува информации од истрагата, се уште не е утврдено и засега нема никаква одговорност.